Сега можеме да се вклучиме само на делот разговор, нели со моите две соговорнички. Да, зборуваме за тоа дека ние ќе извртиме малку темата на модата и сите она што му се случуваше или почна да му се случува на Скопје од пред два дена. Еден голем моден фестивал најавуваат во Сити Мол и затоа сме токму тука со две прекрасни дами. Добро утро за Ангелина Китановски, добро утро за Стефанија Настеска. Ангелина Китановска е организаторка на овој фестивал и сега, нели, нашето прво прашање би било всушност војна, ковид, се, кризи и така натаму. Може ли со мода да го спасиме светот никако, Ангелина? Па, ако не се фокусираме на убавите работи, тогаш кој е поентата? Затоа и нашето мото би било дека ни мода и политика ни се меша и сакаме да дадеме дополнителна мотивација на луѓето затоа што мислам не фати многу тежок период последниве години, тоа не значи дека треба светот да застане, дека не треба да има нови работи, дека не треба да има прослави, баш мислам дека напротив. Туку треба да се форсираат тие добри работи. Колку време ви требаше за организација? Кога им кажавте ете на модните дизајнери, на сите оние кои што прават накид, на сите учесници дека имате намера или да организирате ваков фестивал, што ви рекоа од прва прифатија? Па, искрено, многу доцна почнавме со подготовките, затоа што сакавме да се спримиме за двата дела кои следуваат на фестивалот. Првиот беа модни реви, кои траја од три дена. Вториот дел, денес го отвараме шоурум во шоурум на приземје во Сити Мол. Мислам дека после две години малку и дизајнерите беа во стагнирање, па се најдува никој кој убрза со работа, кој има желба. Вие ги брзавте. Па така нешто. Инаку да, за многу кратко време се организираше тоа со помош на нашите официјални партнери Сити Мол за првово издание. И можам да кажам дека сме задоволни. Сега ќе кажам и детали потоа, а сега се осврнуваме на она што се случуваше вчера вечер. Стефанија ни помогна, сите нам кои што не бевме вчера вечер овде на незината ревија, преку фотографии да видиме како изгледа една колекција таква, со многу специфичен наслов и The Great, така? Е, сега, зошто The Great и на кого се однесува ова во продолжение од Стефанија нас? The Great е за тоа што ние треба да бидеме сами по себе големи со нашето однесување, меѓутоа како инспирација доаѓа ликот и делото на Александар Македонски. Малку е скокотлива темата, меѓутоа јас... Скокотлива за новинарите е многу. Јас се обидов да го избегнам оној политички дел и гледање на ликот на Александар од тој аспект. За мене Александар представува еден лик на кој треба сите на ова поднебие да се гордееме, затоа што тој е еден космополит, лик кој пробал да ги обедини сите различности. Прифаќањето на различностите нас не прави големи, токму тоа The Great е темата целосна. Додека ја подготвувавте ревијата, што ви рекоа вашите пријатели и близки, добро, каде најде баш тој лик? Обично ме знаат дека секогаш одбирам некакви интересни теми, така да немаше воопшто некој поостри реакции. Напротив, за поздрав беа реакциите и мислам дека во изминатите 2-3 месеци имам направено толку детално истражување што во колекцијата се пронаоѓа секој еден симбол и секој еден детал е поврзан со нешто од инспирацијата. Каде читавте, каде истражувавте, Стефанија? Најчесто на интернет, посета по музеи, па археолошки музеи тука кај нас и во странство, така да детално дефинитивно истражување, книги кои постојат напишани, читање на Илијадата и се останато. Што рекоа луѓето? Какви беа, каков беше предизвикот за ревија, а каков беше потоа, нели, одбликот на или она искрата на луѓето? Што рекоа тие после ревијата? После ревијата имав доста позитивни реакции. Морам да кажам дека две години стагнирање од модни шоуа беа еден голем замав сега, као дојдовме до ситуација да се радуваме на вакви настани да се одржуваат после толкава голема пауза.
Дефинитивно, публиката беше желна за вакви настани. Благодарност до организаторите на Скопје Фешн Фестивал и до Сити Мол, кои ни овозможија да излеземе ние дизајнерите да се прикажеме на ваков настан. Така е, да. Ке се вратам повторно уште некоја прашања за Стефанија Насеска, а сега одиме повторно кај Ангелина Кетановска како дел од организацијата. Нели, моментот е дека нели застанавме кај тоа два дела, респоминавте на фестивалот. Што се ке се случува? Може ли да ни кажете до каде се сега подготовките, кога може да видиме одблиску што е она што се случуваше во овие два дена? Па, првиот дел заврши вчера, ревијалниот дел, денес отвараме шоурум, имаме 12 дизајнери кои ќе се продаваат во Сити Мол. Значи, ќе биде изложбен дел и продажбен дел, ќе се наоѓа на приземја. Имињата, мислам, веќе се јавни, кои се дизајнерите. Денес отварањето е во 7 попладне и е од отворен тип за сите посетители кои сакаат да наминат. А вториот дел? Вториот дел е тоа? А, тоа е вториот дел, да, шоурумот. Првиот дел бере видите. Веќе го поминавме тој дел. Да. Ангелина, како беше? Еве сега рековте дека не сте наспана, дека вчера до доцна вечерта останавте тука. Колку треба се она во бекстејдж и се она што треба да се направи? Што бараат се модните креатори кога треба да се организира нешто вакво? Па искрено, жилбите на модните креатори никогаш не завршуваат, ама можам да кажам дека имавме многу добар тим во бекстејдж и напред што немавме никои големи проблеми, се течеше релаксирано, смирено, што е стварно предизвик да се постигне кога се работи за модно шоу. Да. И пред крај уште едно прашање за вас, нели во период кога имаме војни, кога не знаеме што да планираме за утре, а не пак за некој период нели пред нас, да речеме, кои се плановите, да речеме на организаторите на еден ваков моден настан, моден фестивал? Видовме дека на Скопје му треба нешто вакво. Може би имате во план уште нешто? Па да, за ова сега оваа сезона, а наредната сезона ќе биде во крај на септември, почеток на октомври. Така да ќе има најави. Има најави, да. Убави настани. Да, дефинитивно. Ви благодарам за увидел и уште кај Стефанија, нели, нема да застанеме овде. После оваа модна ревија, така, нема врска што не можеме да планираме за утре што ќе биде, во надеж дека ќе се смира страстите и дека ќе се смири војната, што е следно? Следно е нова колекција. Апсолутно, ние дизајнерите нема да престанеме да твориме уметност, нашата креатива нема да се убие со негативни настани. Ние сме токму како што кажа Ангелина, ние сме тие кои треба малку да ја смениме ситуацијата. Јас и во најавата реков, може ли модата да го спаси светот? Може. Дефинитивно може. Со добри пораки може. Така. Ви благодарам на двете дами кои што ни удостоја со своето присуство ова утро, иако има бурна ног, беа тука се до 12 никада, но еве што е тука, имаме еден убав настан за сите оние кои што можеби не беа во првиот дел на модниот фестивал тука во Скопје Сити Мол. По 12 часот можете да видите што се ви нудат нашите модни дизајнери. Тие нема да застанат тука, ајде со мода сите да се обидеме да го спасиме светот.